Не се јас со хемороидиве, пошто не излечени, одам у една аптека да си го барам чарето, влагам унутре, го наоѓам комшијава Миле Шпон. Кај си бе, Миле, му викам, како си? Добар сум бе, комшо, ја по витаминчиња. Зашто бе, вика Миле? Па вика, жена ми запнала трето дете, па трето дете, пошто овој премиеров давал 8.000 денари 10 години за трето дете и жена ми вика, редно и она нешто да земе од државата, доста давала шо по шефови, шо на даноци. И вика Миле, шо бе, и викам, ти улава да не си мори. Јас сум начукал 45 години у гзот, ти имаш 40. Кој мори ќе го прави тоа бебето, ма? Па ја не можам еден ред скали да качам, а не трето дете да правам. Ке праиш трето дете, вика жена ми. Ако можеш да седиш у кладилница и да блееш 20 сати у тоа телетекстот, можеш, вика, да правиш и трето дете. И ми вика, ако ти не го направиш, ќе викнам некој комшија да ми го направи. Мам бе, Миле, викам, да бе, комшо, викам, не ја знаеш, жена ми улава е, стварно ќе викне некој комшија да и го прави третото дете. После, кажи, како да го погледнам комшијата у очи, бе? Башка, увлез ни добар ден нема да си кажуеме. И му викам, и ништо бе, комшо, се нафатив да и правам трето дете, али без витаминчиња не бива. Вика, ти шо бараш тука бе, комшо, и ти да не правиш трето дете. Не бе, вика Миле, јас сум едноставен тип, ја имам хемороиди. Ако вика, и на гзот понекад му треба допинг, зашо без допинг нема шампионска титула. И си ги зема витаминчињата, искочи, ја останав на шалтер. Која некој ми прави, јас се вртам, гледам, нема никој. Па некој, па и се вртам вака и гледам една аптекарка за тоа стаклото, вака ми прави. Ја дојдем, викам, да не дужам нешто.